Со интервенција на членот 11 од Законот за плати може да се реши енормното зголемување на платите на функционерите и да се вратат во предходната состојба. Споредба со минималната плата или пак фиксно бодување, ова според професорката Мирјана Најчевска, се два од предлог моделите како би се пресметувала функционерската плата, која со последното покачување од 78% месечно ќе го исцрпува буџетот за најмалку 2 милиони евра. Тие можат да донесат своја одлука, значи да донесат решение со кое што ќе го променат законот, ќе го променат членот 11 и ќе воспостават таква врска која што е поврзана, да речиме, или со минималната плата, или пак повторно ќе определат фиксна плата, тоест фиксно бодување, а ќе го отстранат членот 11, значи може слободно тоа да го направат. Доколку сака. И власта и опозицијата декларативно се за системско решение за платите, но никој не го презема чекорот за законски измени, откако Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН рече дека ќе прифатат предлог, но тој да дојде од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Власта одговори, тоа е гол популизам, па најави бланко подршка ако опозицијата го поднесе законот. Платите на избраните и именуваните функционери пораснаа откако Уставниот суд по граѓанска иницијатива укина членови од законот кој ја регулира оваа област, па така највисоки плати од околу 2500 евра ќе земаат спикерот Талат Џафери, премиерот Димитар Ковачевски и председателот Пендаровски. Плати поголеми од 2000 евра ќе имаат вице-премиерите и министрите во владата, а зголемување од 78% добија и останатите избрани и именувани функционери. Ваквите плати ќе ги земаат се додека некој не поднесе, а собранието не прифати предлог за нивно регулирање.